Добро утро, секоја утро и од мене. Се ближи големиот христијански празник Великден и ние се надеваме дека со сите овие видеа кои што ви ги приложуваме со интересни предлози што можете да правите дома во периодот кога мора да седиме дома, се надеваме дека ве инспирираме да го искористиме паметно ова време и да направиме нешто интересно и корисно. Па токму овие неколку минути ви предлагаме како да се подготвите за престојниот Великденски празник. Јас успеав да направам декупаж техника на јајца. Ова се вештачки, односно јајца од пластика. Вака изгледаат. Ги набавив, не се ни многу скапи. Буквално ќе ви кажам дека ова што сега ќе ви го предложам како идеја да го направите е многу едноставно, не воопшто не чини многу. А изгледа многу интересно затоа што се шарени, интересни јајцата, а ви одзема многу малку време. Значи набавувате вакви јајца. Секако оваа техника можете да ја направите и на јајце великденско, значи се вика декупаж техника и се применува со помош на белка од јајце. Значи во оваа мала тегличка имам ставено белка од јајце. Потребни ви се салфетки. Ние имаме неколку видови на салфетки. Користите, значи, какви сакате вие салфетки во однос на тоа како сакате да ви изгледаат вашите јајца. Еве јас ќе користам оваа салфетка великденска. Се што треба да направите е внимателно да исечете парчиња од салфетката. Со што ќе го украсите јајцето. Со помош на белката се лепи многу едноставно и лесно. Бидете внимателни при сечењето. Сечеме парчиња кои што сметаме дека ќе ни бидат интересни за декорација. Јас ја искористив оваа салфетка бидејќи е со повеќе бои, има на нејзе зајчиња. Пишува честит Великден. Има декорација од јајца. Ова можете да го направите дома и со вашето семејство, со вашите малечки, доколку имате во семејството мали дичиња, така што ќе им направите да имаат интересен период, да поминете заедно интересен период од денот, а воедно ќе си се подготвите за празникот кој што го очекуваме сите православни христијани. Имате време, уште неколку денови. Е, сега, на кој начин се нанесува? Значи, оваа декупаж техника, така се нарекува, се прави на следниот начин. Земате сочетка од белката. Нанесувате на јајцето. Потоа ставате парче од салфетката што сте ја исекле и за да го прицврстите делот, повторно од озгора премачкувате. Тоа го повторуваме во текот на целиот процес. Секако со помош на прстите си, слободно си ја поместувате салфетката. Многу е лесно, едноставно, ќе се согласите со мене. На толку многу едноставен начин правите нешто толку интересно и убаво на изглед. Еве вака. Буквално не можете да погрешите, почитувани, во оваа техника, бидејќи се покрива. Ваше изборот и по ваша желба правите. Ја правите шарата по ваш избор. Споменав, значи, ние, нашата идеја денеска е со вештачки, односно јајца од пластика, но вие секако можете да го направите ова и на великденските јајца што ќе ги офарбате, што ќе ги вапцате.
вака изгледа нашата декорација, ја оставате да се исуши, доколку се одлучите ова да го направите со великденски вапцани јајца, ги оставате еден ден да се исушат, а следниот ден ги премачкувате со маслиново масло и на тој начин добивате една интересна декорација. Ви посакувам успех доколку се одлучите да го направите ова, па ви предлагам да го испратите вашето видео, снимете се додека ја правите ова техника, доколку ви инспириравме, и пратете на нашата Facebook страница Добро утро секое утро или на нашата имејл адреса dobroutro@maimunche.gmail.com, па да споделите со нас како ги ишаравте вие вашите јајца. Од овде ве поздравувам, ви посакувам да имате добро здравје, чувајте се и се гледаме во следното видео со некоја следна идеја од нас.